Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, животниот стандард на граѓаните е загрозен, а тие имаат се помалку пари во семејниот буџет. Основните прехрамбени производи стануваат луксус, а ценовните шокови допрва доаѓаат во зимските месеци. Граѓаните со право се загрижени како ќе обезбедат месечната потрошувачка кошничка само со основни прехрамбени производи. По еден месец владината мерка за наводно поевтини основни прехрамбени производи се покажа како целосно неефикасна. Реалноста е дека голем дел од цените не се намалија, некои се намалија минимално, а за некои производи цените дури и се зголемија. Целата мерка на владата се сведе на налепници и пиар кампања во маркетите без никаков суштински ефект. Потрошувачката кошничка се намали само за 57 денари, додека истовремено платите паѓаат. Почитувани присутни, граѓаните очекуваат реални мерки и одговорни политики, а не површни и популистички решенија. Затоа, како одговорна опозиција, СДСМ поднесува предлог закон за изменување и дополнување на законот за данок на додадена вредност. Со него се предвидува укинување на ДДВ-то за прехрамбените производи, односно од 5% на 0% ДДВ за сите основни производи за човечка исхрана. Односно, со ова ќе бидат офатени над 250 категории производи кои ќе бидат со 0% ДДВ. Кој ќе биде реалниот ефект врз буџетот на граѓаните и цените од оваа мерка? Учеството на храната и пијалокот во потрошувачката кошничка е околу 23.000 денари. Со 0% ДДВ, заштедата на граѓаните месечно ќе биде од 1200 до 2000 денари. Што е најважно, за спроведување на предлогот на закон не е потребно обезбедување на финансиски средства и оваа мерка нема да може да биде изиграна од трговците како што тоа се случи со мерките на владата. СДСМ во изминатиот период направи консултации со низа експерти, представници на бизнис секторот и направи анализи на мерките кои ние ги имавме во однос на цените. Ова мерка и пристап убедливо дава најдобри резултати и е во интерес на граѓаните, но не ги оптеретува истовремено компаниите. СДСМ додека беше на власт покажа како се штити стандардот на граѓаните, бидејќи тоа е наша основна политика. Како опозиција продолжуваме да ги штитиме луѓето и да се бориме за нивните интереси. Придобивките на граѓаните од социјалдемократските економски мерки дадоа резултат кога беше најпотребно. И апелираме владата да се подпре на нашите успешни економски модели за намалување на цените. Само со една од мерките, што СДСМ ја донесе пред 2 години, поевтинија над 500 производи, или околу 5 пати повеќе од сега. Почитувани, за овој предлог закон очекуваме поддршка од сите пратеници, без разлика од која политичка идеологија, на која политичка идеологија припаѓаат или пак на која партија припаѓаат. Воедно бараме владата да престане да тактизира со законот за нефер трговски практики и веднаш да почне неговата примена. Овој закон опфаќа над 2600 земјоделски производи кои се веќе дефинирани и готово применливо решение што го донесе владата на СДСМ. Почитувани, во оваа прилика сакам да соопштам и дека СДСМ повторно ќе го поднесе законот за зголемување на минималната плата на 450 евра, кој владината коалиција го одби со образложение дека нема фискални импликации, односно дека е поднесен во форма која што е неприфатлива за собранието, додека во исто време сите закони кои што сте поднесени во истата таа форма од ВМРО ДПМН се прифаќаат без никаков проблем. Тоа е функционирање на собранието по двојни стандарди и имплементирање на пракси на делување согласно индивидуалното толкување на деловникот. Ова не е време за празни зборови, туку за храбри и одговорни политики кои ќе обезбедат видливи резултати. Граѓаните заслужуваат влада која се грижи и работи во интерес на граѓаните. СДСМ како одговорна партија секогаш ќе биде на нивна страна. Нашата борба за секој семејство да има достоен живот, подобар животен стандард, со кој сите граѓани ќе можат да ги покријат основните потреби без грижа. Ви благодарам.